Интензивно се работи на археолошкиот локалитет Трескавичка чука во близина на езерото Мантово. Станува збор за локалитет од доцна антика и рано византискиот период. Остатоците од тврдината кои ги пронајдоа штипските археолози посочуваат дека на ова место имало воено утврдување во функција на одбрана на патната мрежа, која ги поврзувала Струмичкиот и Овчеполскиот регион и била дел од Виа Игнација. Значи, сите историски настани, сите дејствија кои што се одвивале низ историјата, оваа локација, односно оваа тврдина била во функција, и Самуиловите војници кога поминувале, минувале на оваа локација, така да суштината на овој локалитет е токму во обезбедување на патната мрежа, односно на сето оно движење кое што се наоѓа во подножјето. Откриените монети, гробници и остатоци од куќи укажуваат дека на оваа локација имало живот и во античкиот период, посочуваат од Штипскиот музеј. Оваа локација не се живеело само на врвот на акрополот од тврдината, околу тврдината има, од поранешните истражувања е забележено дека има голем број на гробови, од кои што датираат уште од раната антика, потоа имаме и една црква која што со правењето на вештачкото езеро Мантово е поплавен. Истражувањата продолжуваат и понатаму. Археолозите се надеваат дека ќе откријат клучни експонати со кои само ќе се доутврди дека на оваа локација имало организирано живеење уште во античкиот период.